Прва фитосанитарна лабораторија во Источна Македонија е предадена во употреба во компанијата Макмлин од Чешиново. Таа ќе овозможи да се врши анализа на квалитетот на зрното на пченицата, како и на крајниот производ брашното, што досега немаше каде да се направи. Вредноста на опремата е 170.000 евра, од кои 50.000 евра се добиени преку програмата за поддршка на руралниот развој со мерката за инвестиции и маркетинг на земјоделски производи. На свеченото предавање во употреба на лабораторијата присуствуваше и министерот за земјоделство Љупчо Димовски, кој рече дека со ова придобивка ќе имаат и земјоделците, кои ќе знаат со каков квалитет им е производството, но и преработувачите на жито, кои ќе располагаат со информации каква е суровината што ја откупуваат. Ни е многу битно ова лабораторија да има акредитација, што ќе значи дека сите документи кои што ќе се издаваат ќе бидат признати не само во државата, туку и надвор од државата, а во тој случај и испораката на производи од Република Македонија на странски, на други пазари ќе бидат проследени со соодветна документација која што ќе биде прифатена од нивна страна. Во Макмлин сметаат дека со испитувањата што ќе ги врши фитосанитарната лабораторија, претпријатието ќе биде поконкурентно на пазарот. Досега се откупуваше пченица како пченица. Ние не можевме на земјоделците, на оние прави земјоделци кои вложиле малку повеќе во агротехнички мерки, кои добиле подобри квалитети, да ги наградиме со тоа што направиле подобар квалитет. Со оваа лабораторија, која е една од најмодерните, најмодерна во моментот во Европа, Брабендер од германско потекло, значи ќе направиме анализа и при тоа ќе можеме да исплатиме соодветно, зависно од квалитетот на пченицата. Со испитувањето на квалитетот на житото и брашното што ќе се добива од него, беше речено, ќе се заштитат и крајните потрошувачи, затоа што тие ќе имаат точна декларација што купуваат. Министерот Димовски вети дека ресорното министерство ќе помогне лабораторијата во Макмлин што побрзо да ја добие потребната акредитација, со што целосно ќе можат да се искористат нејзините карактеристики и капацитети.